Добар ден. Вести на Канал 5, ова се настаните на денот. Собранието едногласно даде зелено светло за членството на Финска и Шведска во НАТО. Влезот на две сериозни и богати земји во овој сојуз само уште еднаш ја потврди нашата цврста заложба. Со влегувањето на Шведска ќе стане девета сила во НАТО по воена моќ. Одобрен и новиот амбасадор во САД Зоран Попов. Скрининг процесот е почната, а преговарачката рамка е усвоена. Категоричен евроамбасадорот ГИР. Порачува, измени во европските документи се малку веројатни. So just in short, to be clear, have you started negotiations, yes or no? Absolutely. You've started and it's good news. Унилатералната изјава за јазикот е политичка, а не историска, тврди Османи. Вели дека не гледа причина за референдум. Освен ако референдумското прашање не биде дали сте против Европската унија со македонски јазик во него, не знам зашто би имало друго референдум. Скопје се сеќава 59 години од катастрофалниот земјотрес. Од почеток не ни кажуваа дека се загинати, ни мајка ми, ни брат ми, ни братучедите, и ни вика да, добри се, сите се во болница. Собраниската комисија за надворешни работи едногласно ги усвои протоколите за влез на Финска и Шведска во НАТО. Членовите на власта и опозицијата дадоа поддршка за членството на двете скандинавски земји, оценувајќи дека тие се пријателски земји кои секогаш ја поддржувале Македонија. На истата комисија помина и предлогот за нов македонски амбасадор во Соединетите Американски држави. Михаела Димовска со деталите. Протоколите за членство на Шведска и Финска во НАТО алијансата добија едногласна поддршка од пратениците од власта и од опозицијата на Комисијата за надворешна политика во Македонското собрание. Тие оценија дека овие две скандинавски земји давале поддршка на Македонија во нејзиниот евроатлантски пат уште од нејзиното осамостојување и дека со нивното зачленување во НАТО ќе се подобри безбедносната архитектура на европскиот континент. Предлог законите за ратификација на протоколите треба утре да се најдат на пленарна седница. Влезот на две сериозни и богати земји во овој сојуз и ситуацијата која во Европа денеска ја живееме, само уште еднаш ја потврди нашата цврста заложба и одлука да влеземе во НАТО сојузот и ги потврди сите наши одлуки кои ги донесовме за да ги исполниме условите да влеземе во НАТО сојузот и уште еднаш потврдува дека сме на вистинскиот пат. Со влегувањето на Шведска ќе стане девета сила во НАТО по воена моќ. За другата држава, Финска, исто така непријатно е да се зборува. Мислам, ние како мала држава, еве само една споредба ќе направам, тие се четврти во светот по развивање на воена резерва, значи развиваат една резерва од 900.000 војници. Во даден момент, колку за споредба, ние во Република Македонија развиваме резерва од 3.000, значи 900.000 на 3.000. На седницата на Собраниската комисија своите тези за дипломатската мисија во САД ги презентираше новоименуваниот амбасадор Зоран Попов, но неговото излагање беше зад затворени врати поради, како што истакна представник на МНР, доверливиот карактер на информациите, па тезите на Попов можеа да ги проследат само пратениците кои поседуваат безбедносни сертификати. На продолжението на седницата, која дополнително ќе биде закажана пред членовите на комисијата своите тези за дипломатските активности, треба да ги представат и новите амбасадори во Канада Агрон Буџаку, во Кралството Норвешка Дритон Куки, во Република Словачка Евгенија Илиева, како и вонредниот ополномоштен амбасадор на земјава во Кралството Белгија Методија Белевски. Од МНР информираа и дека за уште тројца амбасадори се добиени агремани и во тек се нивните подготовки за преземање на должноста. Станува збор за Виктор Димовски кој ќе биде амбасадор во Франција, Агнеса Руси во Бугарија и Јован Манасиевски во Турција. Унилатералната изјава за јазикот не е изјава која што дава историски контекст на јазикот, туку е политичка изјава. Истакна шефот на дипломатијата Бујар Османи по средбата со португалскиот колега Жоао Гомес Кравињо, кој пак изрази надеж дека не очекува повторно да се покрене билатералното прашање со Бугарија. Михајло Видимлиски за ова.
Билатералното прашање со Бугарија е заокружено и не очекувам повторни блокади, порача португалскиот министер за надворешни Жоао Гомес Кравињо, кој е во посета на Македонија. По средбата со шефот на македонската дипломатија Бујар Османи, тој рече дека францускиот предлог што го овозможи почетокот на преговорите, својата основа ја има во португалскиот предлог, што тие го подготвија пред 2 години и тогаш беше оценет како позитивен. Кравињо порача дека сегашното решение го овозможува скрининг процесот кој со уставните измени води до втората меѓувладина конференција и отворање на поглавјата. Билатералното прашање за кое интензивно разговараат Северна Македонија и Бугарија е заокружено. Има заклучок, значи, и так заокружувањето на тоа прашање беше обележено со меѓувладината конференција на 19 јули. Не очекувам ова прашање повторно да се покрене, не гледам причина зошто би се покренало повторно истото прашање. Шефот на македонската дипломатија Османи не кажа конкретно кога владата ќе ги иницира потребните уставни измени, но и тој е на став дека референдум како што предлага опозицијата не е потребен. Во врска со унилатералната изјава за македонскиот јазик која предизвика реакции во јавност, Османи вели дека се работи за политичка изјава, а не историски текст во кој хронолошки се наведени сите аспекти на развојот на јазикот. Унилатерална нота за јазикот Република Бугарија има испратено уште 2017-18 година, веднаш после потпишување на Преспанскиот договор. Сега се прави и до Европската унија нота која што веќе е испратена 2018 година и која што нема никакво правно значење, освен ако референдумското прашање не биде дали сте против Европската унија со македонски јазик во него, не знам зашто би имало друго референдум. Османи и денеска беше дециден дека билатералниот протокол со кој се предвидуваат мерки против говорот на омраза нема да значи цензура ниту на јавно искажаните ставови, ниту на историската интерпретација на минатото. Различните историски интерпретации не смееме да ги ставиме под говор на омраза. Говорот на омраза не е поврзано со работата на историската комисија. Туку како владите да отварат можност за подобри односи помеѓу граѓаните. Османи и Гомес Кравињо договорија продлабочување на соработката меѓу Македонија и Португалија, која, како што рече, ќе даде потребната политичка, техничка и друга поддршка во текот на преговарачкиот процес. Во рамки на посетата на земјава, португалскиот министер за надворешни се сретна со вице-премиерот за евроинтеграција Бојан Маричек и шефот на државата Стево Пендаровски. Одбројувањето до полноправно членство на Македонија во Унијата е почнато, вели во ексклузивно интервју за Канал 5 евроамбасадорот Дейвид Гир. Според него релативно нормално е да има разлики во документите за пристапување на Македонија и на Албанија, а напредокот во преговорите вели дека зависи само од земјава. Во продолжение, интервју со евроамбасадорот Гир, а со него разговараше Јован Ѓорговски. Ambassador Geer, thank you for this interview. First of all, let me start by asking you, let's clarify the dilemmas. Has Macedonia officially started the negotiations with the European Union, or has some kind of an initial phase for the negotiation been started? What is the difference, and why is the terminology for Macedonia and Albania different? Well, thanks, Jovan, for the question. I mean, first of all, it's really good news that last week the European Union launched accession negotiations with North Macedonia and with Albania. And I promise you, even in the last few months, I couldn't be sure that I'd be able to say that now. So it's excellent news. It's a historic development, both for the countries concerned, but also for the European Union. And we went beyond that. On the same day, the screening process was also launched. So the countdown to the entry of North Macedonia into the European Union has started. Now you ask about the differences between North Macedonia and Albania and the relevant documents. It's actually relatively normal to have differences between each accession process to a certain degree. In this case, it basically boils down to the following. We had what we call an intergovernmental conference last week launching the process. We've now started the screening process, and I'm sure we'll talk about that later on. At the end of that process, North Macedonia would have a second intergovernmental conference.
And in order for that intergovernmental conference to take place, North Macedonia needs to fulfill the commitment that it's made to Bulgaria to change the constitution in order to have an explicit reference to people, to citizens who identify as Bulgarian within the protections of the constitution itself. But because this condition is a condition which is in the hands of North Macedonia, this in no way should result in delays or serve as an obstacle to the process, since there is no other party or country which would stop this second intergovernmental conference from taking place. So just in short, to be clear, have you started negotiations, yes or no? Absolutely. You've started, and it's good news. You've mentioned the screening process. There are doubts as to whether the real screening process has begun and whether the negotiating framework has been adopted. We've just talked about that, but will it be done after the constitutional amendments? So let's be clear. Yes. First of all, the screening process has begun, and the negotiating framework has been adopted by the Council, so that's already there. Now, what is the screening process? Because this is where people get a bit confused. It's not very simple, but basically there are two stages in the screening process. There is what's called an explanatory screening, which is when the European Commission, together with North Macedonia and Albania, looks at the overall process, reviews that process, looks at what needs to be done during that process. Now, both countries actually are already well advanced on that because of the preparatory work that took place some years ago. Then there is a second stage, the bilateral screening, which is a very structured and intensive in dialogue, which could last some 14 to 16 months in totality, and in which the European Commission looks at the norms and the legislation in force here in North Macedonia and in Albania, looks at the gaps, identifies where those gaps need to be filled, identifies what benchmarks need to be made for progress. So it's a very intensive and structured process. It's very different from what the European Commission has been doing for a number of years, which is a general monitoring of the country's progress in implementing EU-related reforms. You probably know that we also produce every year an annual report. That is something very different. It is much lighter. It is not structured as comprehensive as the screening process, and the two should not be confused. What if the majority for changing the constitution, I'm talking about the parliamentary majority, for inserting the Bulgarians is not secured in the expected period of time, given that there is currently no two-thirds majority in the parliament? What would that change in the future? Because you mentioned that the second intergovernmental conference is basically linked with that. What would that change? The change to the constitution is a sovereign decision for this country to take. That's absolutely clear. But the country has already a good record in inter-ethnic relations, and by making such a change, that would further solidify the progress that's been achieved in that area. And it's interesting because this idea of the changing of the constitution has been something which has been in various stages of the negotiations before the French presidency, even last year. And it was interesting that at that time I didn't hear many objections to this change in itself. So one has to ask why the opposition now. But in any event, you're asking what happens if we don't do it. Well, given that the framework has been adopted by the Council already, if the constitutional change is not taken, I would imagine the most likely scenario would be that the process would simply stop there. In other words, that the screening would have continued to a point, and then it would stop awaiting the country. Not because a third country has vetoed or intervened, but because the country itself has decided to step back from the commitments that it's made bilaterally to Bulgaria on this issue. The opposition party, the largest opposition party, VMRO-DPMNE, is considering a referendum on the issue. The question is yet to be defined, but it's clear that it will be against the French proposal. Hypothetically, if it's successful, can it change anything in the EU documents? Now you ask what would happen
hypothetically, if the country was to decide, despite that strategic goal, we're going to step back. Can it change something? If there is a referendum, if the referendum is successful, can it change something in the European documents, in the framework and everything? Hypothetically, in this world, hypothetically, most things are possible. But that's not the question. The question is it realistic or likely? And when you consider that this negotiation process didn't begin on the 30th of June, it actually began back in 2020, in the autumn of 2020. You had the German presidency of the European Union. You had the Portuguese, the Slovenes, and finally the French, all working intensively to try to overcome the difficulties and achieve the result which has now been achieved. So when viewed from that perspective of how difficult it was to reach that, then one has to ask how likely is it that the documents could be changed. In my personal view, I think it's unlikely in the short or medium term. The main fear of the opposition is that instead of Europeization of the country, we will enter in a phase of bilateral issues or bilateralization. So instead of criteria and reforms, progress will depend on the historical commission. Are there any guarantees that this will be avoided? During the discussion concerning what was then the French proposal, which later was adopted as the framework, there was an enormous amount of anxiety and sometimes even fear in people about the identity of the country. And people were concerned that by joining or by the accession process itself, would they lose their identity on the way? Well, I can assure you that the accession process will be carried out on the basis of European principles and European standards. Look, just putting it quite simply, do you think the Spanish became less Spanish by joining the European Union? The Estonians less Estonian, the Maltese less Maltese, so why should the Macedonians become less Macedonian by engaging in the process? But you asked me a question, can you give guarantees? Yes. And the answer to that is you can never give guarantees in the accession process that a country, whichever, may try to bring in bilateral issues. No negotiating framework for any country provides that, and this one is exactly the same. But what this negotiating framework doesn't do, it doesn't create new powers or new opportunities for such a process, introduction of bilateral issues. So I'm pretty confident in this approach. And my last questions, for a long time there's been talk of fatigue for EU enlargement. We know that Serbia and Montenegro have been negotiating for a decade, if I'm not mistaken. They are far from admission to the EU. When can Macedonia in reality hope for admission in the most optimistic scenario? I don't want to give you dates because, of course, you would love me to say by this date the country will join. I've heard 2030, I heard 2033, many different dates. It will depend upon the speed with which the reforms are implemented. But I'm very confident. This is a really positive dynamic we're in now. We have started negotiations. The country has reason to be optimistic. The country has reason to be confident in its identity and in its European perspective. And when President von der Leyen came here, she mentioned the possibility that this country could be a front runner in the accession process. She referred there to the fact that the existing norms and legislation are aligned about 45% with that in the European Union. So I think we're in a positive dynamic. The process is moving forward, but there's a lot of work to do, a lot of reforms before the country becomes a full member of the European Union. Ambassador Geert, thank you for this interview. Thank you very much. Хрватска го пушта во употреба спектакуларниот Пељашки мост. Го градеше кинеска компанија со европски пари. Од 8 мина обвинети за учество во толпа која ќе стори кривично дело, 7 мина признаа вина за насилните инциденти во текот на протестите против францускиот предлог. Судот на сите што признаа вина им изрече условни 2-годишни затворски казни, кои ќе се реализираат доколку во наредните 4 години сторат кривично дело. Обвинетите се ослободени од притвор. Од 7 мината кои признаа вина, тројца се средношколци и имаат по 18 години или помалку,
а еден е на 19 годишна возраст. Останатите се до 36 годишна возраст. При завршните зборови, обвинетите освен што признаа вина, изразија каење и ветија дека нема да повторат вакви слични дела, а се бранеле дека биле понесени од толпата која протестирала. Верувајте, тоа се деца кои што имале своји животни проблеми и кои што понесени од виорот на толпата, ниту можеле да сватат каде влегуваат, што прават, а најмалку пат да ги сватат последиците. Сметам дека судот имаше слух за сето тоа и навистина со ова им даде уште една шанса да истите се вратат како лојални граѓани на ова општество. Ние сме задоволни од целото водење на постапката која еве од 5 јули до сега експедитивно, правишно и праведно заврши судот со една условна казна која ќе им даде ќе им даде на обвинетите можност, простор да војде на не сторуваат вакви кривични дела, се работи за млади личности, ваква опомена можеби им треба. 59 години подоцна. Скопје се сеќава на трагичниот земјотрес во кој над 1000 лица ги загубија животите, а илјадници други останаа без кров над глава. Дел од преживеаните и денеска се присетуваат на страутните гледки. За ова Дејан Трајковски. 59 години, секој 26 јули Слободанка Велковска го посетува вечното почивалиште на загинатите од земјотресот, оставајки рози и лубеница на гробовите на нејзиниот 9-годишен брат, мајка и двајцата братучеди, како потсетник на последното нешто што го јаделе заедно како семејство. Иако на 25 јули требало да тргнат во Охрид на одмор, сепак судбината одиграла семејството на Слободанка Велковска, која тогаш имала 13 години, да остане во Скопје. Нејзиниот брат се разболел, па патот кон Охрид се одложил, не знаејќи какво утро ги чека во Скопје. На првиот земјотрес се тресело и паѓало, се рушело. Ние не знаевме што е и плачеме со сестра ми, а шифонјер еден вака не поклопи. И плачеме, викаме, бараме помош по мајка ми, по татко ми. Нема никој. И гледаме една рака, нешто мрда таму и меѓу две плочи и одеме да видиме што е работава, кога оно татко ми. Вика, Боте, јас сум татко ти, Весна, јас сум татко ти. И од почеток не ни кажуваа дека се загинати, ни мајка ми, ни брат ми, ни братучедите. И ни вика, да, добри се, сите се во болница. Страутните сцени од земјотресот ќе останат во сеќавањето на многу скопјани додека се живи. Лелеци и врисоци, загинати со граѓани, прашина и рушевини. Како не беме уплашени? Кај само врисоци служиш, ништо друго. Затресте тоа, вратата блезна што ни беше за станот се затвори. Некако преку тераса се испрлиме сите, ако сме на приземе. Преку од терасата, по кратки гаки, налише како на дим. Ништо друго, само дим, само како што паѓале некои згради, ова се имаше дим. Значи ужасно. И дај Боже никогаш да не се повтори. Скопје се изгради повторно, но во срцето на градот секогаш ќе го има најголемиот потсетник на 26 јули 1963 година. На овој символ со големи букви поставени само ден по земјотресот и денеска стојат зборовите на тогашниот председател Јосип Броз Тито. Часовникот на старата железничка станица веќе никогаш не одброи ниту една секунда. Застана за секогаш на 5 часот и 17 минути, како вечен потсетник на разорното скопско утро. Но Скопје по трагедијата не остана само. Точно 87 нации испратиле донации за Скопје да се воздигне од урнатините, а од тогаш го носи и епитетот град на солидарноста. Еден од најстакнатите символи на постземјотресно Скопје е градската пошта, изградена е во форма на цветот лотос, представувајќи го никнувањето од прашината и повторното раѓање на главниот град. Верувам дека треба да гледаме кон иднината, треба да гледаме не само на тоа секоја година на овој ден да ги спомнуваме жртвите кои што ги имаше предизвикани од овој трагичен настан, од овој катастрофален земјотрес, туку треба и да гледаме кон тоа како Скопје прерасна од метропола во град на солидарноста, во град на соживотот. Урнатините одзедоа животи на над 1000 граѓани, но тие никогаш не се заборавија и Скопје на нив се сеќава, а денеска, како и секоја година, овие жртви добија длабок наклон и свежо цвеќе, пропратено со воен оркестар.
За земјотресот од 6,1 степени по Рихтер, кој траел 20 на секунди, прв известил холандски пилот, кој во моментот случајно надлетувал над Скопје. Шокиран од глетката и прашината во која се претворал главниот град, преку радиостаницата неговите зборови биле: Скопје е разурнато, има 50.000 жртви. Продолжуваат препукувањата на релација Македонија-Пат ВМРО-ДПМН. Директорот на предпријатието Ацевски побара опозицијската партија да ги објави фактурите. Оттаму пак и денеска со нови обвинувања. Катерина Капковска. Нема цистерна на пазарот која врши транспорт на битумен за 1000 евра, тврди директорот на Македонија-Пат Костадин Ацевски по обвинувањата на ВМРО-ДПМН дека предпријатието го преплаќа транспортот за набавка на ресурсот кој се користи за асфалтирање патишта, за разлика од цената која ја плаќа предпријатието на град Скопје за улици и патишта. Не постои некој во државава што може да набави цистерна битумен за 1000 евра. И одговорно тврдам дека нема 10 пати разлика во цените помеѓу двете јавни предпријатија во однос на чинењето на една цистерна битумен. Нема 10 пати разлика, одговорно тврдам, помеѓу фактурите на двете јавни предпријатија. Слободно ВМРО-ДПМН нека излезе во јавност и нека покаже фактура за цистерна на битумен од 1000 евра. Од опозицијата и денеска повторно преку споредба на набавките на битумен помеѓу двете предпријатија обвинуваат дека сумата за транспортот е превисока. За Костадин Ацевски цената за транспорт на 1 тон е 29.295 денари, за улици и патишта фиксниот дел е 2.915 денари. 10 пати повеќе плаќа Костадин Ацевски. Ацевски со контраобвинувања кон ВМРО-ДПМН тврди дека фирмата со која сега потпишало скопското предпријатие улици и патишта во 2015-та и 2016-та година, кога на власт биле од ВМРО-ДПМН, ја снабдувало Македонија-Пат, но по драстично повисоки цени од сегашните. На оваа постапка, кажав, можела да конкурира вклучително и фирмата што конкурирала во улици и патишта, и ние би биле среќни да конкурирала и да ни ги понудила тие цени што викаат дека таму ги понудиле на берзанска цена на битумен плюс цена на сите останати трошоци, маржа, транспорт, тавачки спрема држава, финансирање на проектот, цена на сите останати трошоци, да ни ја понудиле таа цена, ние би биле среќни. Од опозицијата веќе неколку дена обвинуваат дека е направена криминална сделка од над 4,5 милиони евра и бараат јавното обвинителство да го истражи случајот. Согласно податоците од Институтот за јавно здравје, Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа се направени 2100 тестови, а регистрирани се нови 957 случаи, од кои 210 се реинфекции. Регистрирани се и 616 оздравени пациенти, а во изминатите 24 часа се пријавени 2 починати лица, едно од Штип на 71 година и едно од Струга на 91 година. Двете лица починале во болнички услови. Гледајте само Вестина, а ние се гледаме во вечерните вести. Пријатно!